Добар ден и добро дојдовте на мојот YouTube канал. Во денешното видео обработувам една нова траума. За оние кои не знаат, трауми се, можеме да ги кажеме како емоционални печати, емотивни искуства, кои што на некој начин сме ги добивале во текот на детството. Најчесто тоа се со нашите родители, бидејќи растеме со нашите родители. За оние кои што немале родители, тоа биле со луѓето кои што може би ги посвоиле или со луѓето кои што живееле воопшто во детството. Тие може да бидат од еден најголем размер, да кажеме најширок размер, се до најмал размер, од аспект на тоа некои мали ситници искажани од родителите кои што на некој начин немале големо емоционално искуство или трага или доживеана животна ситуација, меѓутоа секојдневното кажување на тие мали искази како например да кажеме глупав си, ништо не знаеш, тоа секојдневно кажување или често кажување може да создаде траума, која што ние ја кажуваме како траума, само затоа што таа создала печат, идентификација на детето во себе, кај таа индивидуа која што била жртва на некој начин на вакви искази од родителите. Јас обработувам трауми кои што на некој начин од многу аспекти може да влијаат на човекот и да придонесат тој еден ден кога ќе порасне во возрастен човек, кога ќе стане, да не може да живее еден нормален, здрав психофизички живот кој што нема да се оптеретува самиот себе си толку со себе, со својата самодоверба, со тоа дали е доволно добар, дали ќе ме сака другиот, дали нема да ме сака, дали ќе најдам партнер кој што ќе ме прифати, што значи најмногу се пати во овие трауми во нашата самовредност, нашата слика за себе, за нашата личност. Имаме армија на луѓе кои што бараат решенија како да едноставно не се занимаваат со себе, да ја живеат својата личност автентично, слободно, уникатно. И токму затоа ги правам овие видеа, односно ги обработувам за да можете да спознаете во кој аспект вие може да се пронајдете, да знаете од каде е тој извор и како да го излечите тој повреден извор на некој начин и да се одведете себе си кон исцелување и живење живот ослободен од сопствените пранги и ограничувања на своите мисли, кои што најчесто ги живееме како еден затвор и пекол самите со себе во својот ум. Денеска светот пати од депресија и анксиозност од негативни мисли. Негативните мисли создаваат внатрешни длабоки, негативни емоции, кои што негативните емоции по природен пат создаваат, праќаат сигнали во умот да создава и такви мисли врз основа на тие емоции. А ние сме во суштина љубов. Ние сме дојдени од еден извор, од една љубов, сепостоечка интелигенција која што не создала чисти, не создала емотивно позитивни и ние сме немале уверувања кога сме дошле на овој свет. Значи сме се родиле здрави, прави, со мисли кои што не се негативни за себе, што значи тоа не доведува до фактот дека всушност мислите и емоциите кои што ги живееме денес се научен програм од околината со која што сме растеле. Сега денешната тема нема да биде за тоа, затоа што денешната тема повеќе е фокусирана на таа празнина која што на некој начин ние живееме како последица на емотивна и физичка недостапност или неприсутност на родителите во нашиот живот. Што значи тоа? Тоа значи, например, кога ние сме биле мали дечиња, сме биле растени постојано или со баба или со дедо, или сме постојано биле игнорирани, оди во детска, играј си сам, оди со другарчињата, ама не ме замарај веќе, затоа што најчесто родителите биле закопани во нивните проблеми, во нивните преживувања, во нивните работа, финанси, деца имаат нашиот македонски народ тука поготово со таа екзистенција се мачи со
преку 30-40 години, што значи имаме ние богати искуства на браќа и сестри, поделби, карања, да не си има она здрава екзистенција предадена како една поддршка од нивните родители, за да може, например, нашите родители да не се мачеле на тоа поле. Вклучувајќи ги овие денешни родители кои што на некој начин се мачат со кредити, со преживување, со плаќање кири и така натаму. Што значи животот носи едни големи предизвици во секој човечки живот, кога не се разрешени некои главни екзистенцијални прашања. И ова ги води родителите да бидат недостапни емотивно и физички во животот на детето. Но иако се живее на тој начин, иако се поминува тој период, не значи дека не остава никакви траги врз психата на детето, врз сликата за себе во детето и во начинот на тоа како ќе живее, не само од моделот кој го добива, туку и од внатрешното чувство кое што го живеело во тие долги години со своите родители. Што значи кога постои недоволна емотивна и физичка присутност на родителите, се создава една траума која што кај детето создава едно чувство на празнина. Не само што чувствува празнина дека не е доволно добро, затоа што моите најважни луѓе, родителите, не се присутни во мојот живот, што значи јас не сум доволно вреден за да бидам сакан. Јас, иако сум дел од животот на овие луѓе, јас сепак имам чувство дека не припаѓам тука, дека не сум сакан, тие не можат да најдат внимание, љубов за мене, јас морам да се прилагодам и да живеам на овој начин. Се разбира, ова не е во практична смисла токму вака размислувано од детето, меѓутоа вака нештата ги доживува детето. Односно ние кога сме биле мали деца. И ова чувство на празнина всушност се создава од таа неприсутност на родителите и најчесто вака живеејќи со текот на годините, детето, односно ние во подоцнешниот живот, оваа празнина останува длабоко врежана во нас, како емоционална нестабилност, како чувство за пониска вредност, како чувство дека не сме доволно добри, како чувство дека нашите родители не почитувале, не сакале, не биле присутни, камоли некои други луѓе како пријатели, поготово партнери или колеги или директори да не почитуваат, да не вреднуваат, и така ние зрачиме, така ние енергетски вибрираме, на тој начин живееме и привлекуваме соодветно такви луѓе врз основа на нашето чувство внатре што го живееме во себе. И оно што е уште потажно е што толкому оваа празнина, бидејќи не е добиена од тој главен родителски покрив и однос, најчесто ја бараме целиот наш живот, се додека не биде исцелена од другите луѓе. Најчесто тоа се пријатели, партнери, најмногу партнери и можеби роднини, или ако создадеме деца со оваа траума, ние таа емотивна подлога дури ја бараме и од нашите деца. Можеби не во првите 6 години од детето ние ја бараме на тој начин што леле сега животот на детето е сега за мене смисла. Јас наоѓам извор на спас во ова мое дете кое што сум го родила. Меѓутоа да кажеме 15-20 години тие некако таа емотивна поддршка која ќе порасне нивното дете ја бараат толку повторно од нив. И сега наместо детето да се осамостали, да се отргне од животот на родителот, тие на некаков начин подсвесно го влечат, му се мешаат во животот. Значи остануваат еден родител или остануваат како крлеш закачени на детето, дали е тоа машко или женско. И на некој начин оваа траума се манифестира во едни длабок корен, расширено како би кажале како едно дрво што фаќа многу нови гранчиња пушта и плодови и се шири на сите страни. И ова не е здраво, бидејќи секое дете треба да се одвои еден ден од родителот. И родителот уште од најмали нозе треба да го учи детето на осамостојување, да биде независно, не само во малите активности во домот, додека ние готвиме, додека ние бришеме прашина, додека работиме, додека нешто заедно имаме одговорност
Во домот, тука детето се учи на една одговорност, на одвојување, на осамостојување, но сепак ги чувствува и присутните родители, на тој начин со текот на животот природно тоа ќе се одвои, што е еден здрав процес. Меѓутоа, кога ние имаме траума, што се случува? Ние на тој начин придонесуваме, еве да кажеме да почнеме од еден почеток. Значи нашите родители не биле тука присутни за нас. И сега ние таа празнина ја добиваме од нашите родители. Ја добиваме и ние живееме со чувство дека не сме доволно добри. Од друга страна растеме, ја создаваме таа траума, ја бараме во емотивни односи, бараме партнер кој што ќе биде присутен, кој што конечно ќе дојде да не спаси, да биде дел од нашиот живот, да ни пружи се, значи широка е лепезата на партнерите, значи може да биде од партнер кој што може да биде богат, успешен, за да ние го добиеме она што никогаш не го добивме од детството. Меѓутоа најчесто можеби материјалното се бара, меѓутоа најчесто е последица на емотивниот аспект и празнина која што всушност ја наоѓаме во овие навидум успешни луѓе што ако имаат пари, материјална моќ, статус и углед на некој начин или постигнување, не значи дека па тие емотивно се стабилни или спремни за здрав однос и љубовен однос. Партнерството пред се можеме да го видиме како здраво ако е другата страна емотивно зрела, психички зрела и се носи со сите предизвици и е стабилна и смирена, и истото важи и за другата страна, значи кај машкото и кај женското. Но да не скршнувам од темата, поентата ми е дека најчесто ја бараме во емотивните односи. Значи друга страна може да биде исто, ако сме ние од едно просечно семејство, партнерот да биде исто од едно просечно семејство, меѓутоа тој да ја бара мама во нас, ако сме ние женско и обратно, или јас или женското да го бара тато кај другата страна, кај партнерот. Значи таа емотивна нестабилност ја бараме во тие емоционални односи. Ова траума останува се дека не биде исцелена и ова празнина се бара се дека ние самите не ја исцелиме. Ние не можеме да ја исцелиме лесно кога сме во партнерски однос, затоа што ние ако сме веќе во партнерски однос со вакви трауми, тоа значи дека и партнерскиот однос ни е најчесто дисфункционален, затоа што не може ние сега двајцата да се лечиме, тоа е многу ретко каде што двајцата интензивно работат на поправање на своите дупки и трауми. Јас така ги викам, за да можеме ние да се заедно да растеме и да се поправаме во нашите дисфункционалности на личноста. Меѓутоа, што се случува? Ние се спојуваме со личност која што на некој начин и самата таа е травматизирана од својот дом, енергетски се спојуваме, јас барам татко, ти бараш мама, бараме на некој начин нешто што не сме го добиле во рамките на детството, или го бараме и подсвесно на ниво она што општествената традиција го налага, го наметнува, дека мора сега да се споиме, дека мора брак, дека мора деца, и така натаму. И сега ние емот траума, емот општество, емот притисок од дома, ајде, кога ќе земеш таа, најди жена веќе, ќе остареш како ерген, или најди, ти тече времето, часовникот за последниот воз за раѓање дете. Значи тоа се тие некои, да кажеме, општествени менталитети, стигми и наметнати општествени уверувања кои што не притискаат на некој начин дека нешто мора, а всушност не ја гледаме таа наша психолошка страна. Не ја гледаме таа дали ние сме спремни воопшто. Дали можеме да создадеме здрав брак, здрава партнерска врска, каде што двете страни ќе бидат емотивно стабилни, каде што ќе можеме ти да имаш свој живот, ја да имам свој живот и заедно да си дадеме љубов, поддршка, внимание, разбирање и да не зависиме еден од друг. Значи да бидеме тука како поддршка, меѓутоа да не бидеме ние зависни од аспект на тоа постојано да бараме нешто од партнерот или тој да не ги задоволи некои наши идеали, очекувања за, не знам, за животот. И тука е суштината која што се однесува на една друга страна. Тие идеали, тие илузии треба прво сами со себе да ги разрешиме, кои што најчесто ги создаваме поради оваа траума, затоа што ние бараме емоционална празнина и оваа емоционална празнина може исто така лесно да се манифестира каде?
во совршен изглед, во тоа да отидеме да купуваме постојано облека, постојано да се представуваме себе си најдобри пред другите на Инстаграм, на социјалните мрежи, значи да покажуваме едно лажно јас кое што сака да биде прифатено, поддржано и признаено од другите луѓе, затоа што никогаш во рамките на детството не го добивме од нашите родители. За жал, ова се манифестира на овој начин. Што значи оваа траума не само што ќе се манифестира и врз тие партнерски односи каде што најмногу ќе доминира, затоа што во тие емотивни, интимни односи ние ги бераме празнините кои што никогаш не ги добивме од нашите родители, од мама и од тато. И ние тие интимни односи, затоа што партнерот е најинтимен, значи партнерот е поинтимен од пријателите, од колегите и така натаму. Затоа ние најчесто ги бараме во партнерските односи, а не да кажеме во некои други релации. И точно како што кажав на почетокот, тоа е исто така детенцето, каде што ние оваа празнина ја бараме како демек сега детето мене ќе ми ја исполни таа празнина. И тука е една лажна илузија на родителот. Меѓутоа тоа е една друга тема, се надевам дека ќе позборувам во некое друго видео понатаму. Оно што сакам да го споменам е дека ова исто така се манифестира и во пријателските односи, каде што дозволуваме постојано луѓе кои што ништо не напредуваат, не прават во животот, постојано нешто едно исто им се случува, ама ние постојано ги држиме до нас само затоа што ни се пријатели. Ако ги изгубиме, имаме страв дека ќе останеме сами. Стравот е корен на емоционалната и физичката неприсутност на родителите. Што значи зависни стануваме од пријатели, тие може да бидат токсични, да оговараат, да бидат катастрофа, во некои површни разговори, да едноставно не ни носат ништо добро во животот, ама ние упорно се држиме за нив. Но не само во пријателите, колеги, имаме енергетски вампири, па доаѓа колега се жали, остава свој приватен живот врз нас, бара совет или ни се наметнува да ни извади наш приватен живот. Ние можеби не сакаме и тука луѓето најмногу патат во тие граници. Значи, можеби не сакаме приватниот живот да го дадеме пред другиот, ама тој на потсвесно ниво така добро умешно ќе не извлече да едноставно се отвориме како не знам како што. Ми ја разбирате поентата. Значи, ние границите не можеме да ги задржиме затоа што другиот колега дозволуваме премногу да дојде во нашата приватност, во нашето биополе едноставно. Оно што секогаш го кажувам во советите за граници е тоа дека тоа е една друга траума која што верувам дека во оваа низа на трауми ќе обработувам, а тоа е кога ние од најмали нозе сме биле учени да се прилагодуваме на другите. Пример, ќе отидеме на слава некоја и таму нели можеш да се изгушкаш со сите, можеш да се извадиш, значи да те гушне секој кој што сака. А едноставно не можеме сите да ги сакаме, меѓутоа тоа наше природно право е потиснато. И на тој начин ние дозволуваме и ние од мали учиме дека мораме ние да се дадеме пред сите на светот. А не треба да биде тоа така, треба да се почитува. Некогаш детето не сака едноставно некој човек, ама овде мора присилно зашто мама и тато ќе се устрамат заради него и ние мораме да го направиме тој чекор. Во тие граници, оно што треба да го научите како исцелување во овие, вклучувајќи ја и оваа траума, е вие да останете придржани кон себе, кон внатрешниот повик, кон внатрешната интуиција, кон внатрешната стабилност, да не се отворам премногу, да не се дадам премногу, затоа што тоа ќе значи и давање на својот живот, своите емоции, својата личност и потоа тој другиот може било како што сака да не вози. Затоа што внимавајте што ќе ви кажам. Човек кој што е емотивно зрел, стабилен, исцелен, со почитување према другиот, тој нема да копа по вашиот приватен живот. Тој ќе знае да го заштити својот живот и ќе знае дека треба да го почитува тугиот живот. Еден самосвесен човек ќе знае дека не смее да копа во приватниот живот на другиот човек. И ова е едно, како совет, примете го родителски совет од мене, е дека никој нема потреба да го знае вашиот приватен живот. Вие треба да си поставите на граница и да си разграничите самите докаде треба другите луѓе да одат со вас, докаде смеат да одат со вас. И ова, еве, може да си ги поставите овие прашања, да си ги напишете во еден свој ваш дневник или тефтер, а тоа е, например,
еве да кажеме, што мене ми смета воопшто кога другиот мене ме прашува. Докаде може другиот да оди со прашање во мојот приватен живот? Какво и кое е тоа однесување кое што не го дозволувам до одредени граници? Значи, вие морате да се запрашате себе си која сум јас, за да можам и што ми смета воопшто во тие меѓучовечки односи, за да можам јас да знам во тие моменти да пресечам, да поставам граница. Зашто ако не знам, јас едноставно се препуштам на другиот и тој ме води мене со неговиот тек на разговор. А кои се другите всушност па да не водат во нивниот тек на разговор, кога ние имаме своја личност, свој идентитет, свое право да застанеме и да прекинеме онаму каде што веќе разговорот не оди во правилен правец или онаму каде што веќе емотивно не афектира или воопшто не сакаме да влегуваме во тие полиња. Исто така, оваа траума, поради недостаток на емотивна и физичка неприсутност на родителите, каде може да се манифестира? Во начинот на живот, стилот на живот. Пушење цигари, пиење алкохол, афтер журки после петок, кога ние едва чекаме да се издуваме од работата која што не ја сакаме, а работата која што не ја сакаме, всушност е последица на овие трауми кои што јас всушност и ги обработувам, затоа што еден човек кој што се сака и се само почитува себе и знае што сака и е сам со себе конектиран, ќе знае каде да оди и дека мора да биде храбар кон нови цели, кон ново работно место каде што ќе биде посреќен. Значи, се афектира во издувување на себе си, во алкохол, во музика. Не викам дека тоа е нешто лошо, во ред е некогаш да отидеме, меѓутоа тоа кога е константно барање на празнење на себе си од неделата која што ни е пекол, тогаш ние сме на патот кон душевната деструкција и немир. И не само што ние живееме на овој начин, ние се храниме нездраво преку во тој стил на живот секојдневие. Значи не одиме да дадеме љубов на нашето тело кое што е храм, кое што доживотно фактички во овој физички и материјален живот треба да не држи, треба да ни служи. И ние не имаме љубов кон себе, автоматски јадеме се и се што, јадеме глупости, имаме нездрав стил, стануваме можеби касно или легнуваме касно, доцна, стануваме премногу рано, едноставно се даваме себе си на сите други, даваме својата енергија, се даваме од себе и на тој начин ние придонесуваме едноставно да немаме енергија доволна за себе. А поготово оваа енергија која се дава, замислете на вести, на деца, на партнер, па проблем со колата, па не знам како ќе платиме кирија, па негативни мисли, па за себе. Значи, ние сме раслоени на 100 милиарда страни, каде што всушност нашата енергија никогаш не може да остане хоп, стоп, што сакам јас? Дали сум јас овде среќна? И така натаму. И ние на овој несвесен начин всушност си ја вергламе, си ја носиме целиот живот оваа траума. Освестувањето, јас секогаш велам, лежи во исцелувањето, лежи во осамостојувањето или на некој начин правење стоп. Ако треба и пауза од работно место, ако треба и одење сам на одмор, ако треба и развод, ако треба и прекин на љубовен однос или пауза, значи стоп. Дај да се вратам кон себе, кон својот повик, кон својата внатрешност, да можам да донесам правилна одлука. Но како можеме да донесеме правилната одлука ако не со развиена свест? Значи, еден аспект кој што мора да биде должност во секој човек е тоа да работи на себе, да се едуцира, да вложува во себе и на тој начин да ја развива таа своја свест. Кога имаме ние повисока свест, имаме поголема интелигенција и поголем широк поглед на нештата. Аха, не, јас ќе направам правилен избор, за потоа тој избор да ме чини позитивни искуства, а не да направам избор на несвесно ниво, кој што потоа ќе ја плаќам цената на лошиот избор. Многу често оваа траума тука се манифестира низ постојано, да кажеме, себе критикување, бидејќи ние сме биле растени со такви родители паралелно, да кажеме, што биле неприсутни. Најчесто тоа се случувало во Македонија, да видиме постојано критикувани, да имаме родител, можеби некој зависник од алкохол, од дрога, значи каде што тие наши нестабилни родители си барале свој спас во своите, да кажеме, минливи задоволства. И апчиња можеби поготово сега, пред некое време прочитав во Македонија, па и не само, мислам дека и на Балканот тука кружеше за повеќето држави, 2 милиони
продадени апчиња диазепам во рок од 1 година или 2 години. Тоа е енормна бројка која што кажува дека нашиот сирот македонски народ пати од една длабока и стравматизирана личност која што никогаш не се исцелува. Меѓутоа, не можеме секогаш да ги жалиме луѓето. Одговорноста е сепак во нас. Значи, ние мораме да се едуцираме, мораме да ја кренеме свеста. Еве, Јас го следам доста српскиот, хрватскиот народ и што се случува таму. Значи, тој народ, ние сме блиски тука релативно, меѓутоа, тој народ како повеќе работи на тоа освестување, на духовност, на љубов кон себе, на поставување цели, на одење напред. Значи, знам дека во Македонија условите не се толку добри, поготово за младите. Сум го искусила тоа и на лична кожа. Меѓутоа, секогаш можеме да најдеме решение, затоа што по законот на привлечност создавањето на наш идеал, наши цели секогаш се остварува. Така што не е работата дека не се може, работата е дека наоѓаме изговор и остануваме во истравматизираните искуства кои што всушност нашата слика ја влечат за себе надолу и не дозволуваме да се одведеме себе си кон еден поубав живот за себе, да береме нешто подобро за себе, за да можеме да стекнеме едно понезависно свое јас, кое што ќе може да биде своја личност. Значи, да не зависиме постојано од други луѓе и да бидеме прилагодувани кон другите. Но да се вратам на темата, како родителите се поставувале кон нас за да ние стекнеме една ваква траума. Значи, кажавме дека тоа е најчесто ако не критикувале, кажавме дека ако биле зависници од алкохол, од дрога, од цигари, значи барале свој спас во своите проблеми, од своите проблеми и ако ни, например, сме имале моменти да ни укажуваат да постојано да молчиме, да не влегуваме во проблеми, кјути си, трај си, ако сме биле споредувани со други дечиња, ако сме живееле во патриархално семејство, ако постојано имало отсутни родители, значи кажавме емоционално, психички, екзистенцијално, недостапни, постојано посветени на работа, но не само тоа, и ако биле и самите нестабилни, лабилни, зависни од други луѓе, значи сме имали модел, пример по кој што, да кажеме, ние некако сме граделе слика како треба во животот да се однесуваме и кон себе, и за себе, и со другите луѓе. Или пак, например, кога на едниот родителите пубаво било кога сопругата, например, или сопругот не бил дома, аз си викав, леле, добро е, супер, денески се спасам, не е дома, али обстојувам во овој брак. Значи, тоа е таа обстојување во односи од траума, од болка, од страв да останам сама со себе. Или пак кога нашите браќа и сестри имале повеќе привилегии од нас. Зошто? Затоа што кога имаме момент, бато или да има поголеми привилегии од мене, повеќе мама и тато се посветуваат на неа, ја градам чувство дека ја нешто не сум доволно добар, значи како мојата сестра или брат, за да јас бидам своја личност. И јас на некој начин се чувствувам подредено, помалку вредно и вака градам повторно емоционална траума, која што е резултат на неприфаќање или не поддршка од нашите родители за тоа какви сме или неприсутност онаква како што ја добила мојата сестра или брат од моите родители. Со вакво детство, ако се пронајдовте во нешто од ова, најчесто денеска живееме точно одреден стил на живот. И сега ќе ви наборам точно како се манифестира во различни аспекти на суптилно ниво оваа траума. Значи, оваа траума може да се манифестира низ тоа пониско чувство за себе од другите луѓе. Јас ги гледам другите луѓе како науспешни, како најдобри, како подобри од мене, како со развиени способности, па шетаат, па имаат поише пари, па имаат подобар живот, па не знам таму што. Значи, јас градам слика, овие други луѓе се супер, а со мене нешто, брате, не е во ред. Имаме чувство дека не сме доволно добри, дека едноставно имаме лошо чувство за себе и постојано живееме како пиунче на некој начин и се прилагодуваме на другите луѓе, кои што и тие самите се неисцелени, меѓутоа тоа е една друга приказна. Али ние ги гледаме нив као врвот, као морам да се прилагодам. Од друга страна, чувство дека не сме доволно добри во тоа што го правиме.
чувство дека не можеме, например, сами со себе, значи мораме очајно да ја бараме таа поддршка од друг човек. Често споредување со други луѓе, значи барање докази дека другиот е подобар од нас. Много често се случува кога се отвараме нечи Инстаграм профил и ние сега го гледаме тој живот на таа некоја индивидуа или тој, и ние почнуваме да го споредуваме нашиот живот со нивниот живот и почнуваат тие мисли внатрешно да не јадат, па види го него, види го мојот живот. И јас создавам внатрешно одма чувство на очај и негативно внатрешно чувство за себе дека јас нешто не сум доволно добар и го ставам другиот као нешто што тој има успешен живот, тој има совршен живот, а Инстаграмот го дава тоа, ја дава таа лажна слика. И јас градам еден погрешен идеал, а се буткам себе си во бездна со погрешни мисли и перцепции, само затоа што јас гледам тук профил кој што прикажува идеален живот. А било кој профил да го отвориме и да му влеземе вистински во интимниот живот на таа личност, ќе видите дека секој човек има своји мани, трауми, негативни аспекти кои што и негативни моменти и борби сами со себе кои што никогаш нема да ги прикаже пред вас, пред тој Инстаграм профил, а вие го идеализирате тој или таа личност само затоа што го гледате она што го тој или таа прикажува на социјалните мрежи. И ова е тажната слика на 21 век кој што секој од вас кој што го гледа ова видео треба да го освести. И поготово ова е за младите кои што се надевам еден ден ќе го отворат ова видео и ќе сватат што сакам да кажам. Од друга страна се јавуваат најчесто и чувства на празнина и мисли дека нема што да дадеме пред светот, дека нашата личност едноставно нема способности, нема таленти, ние сме едноставно дојдени од сиромашни околности, сироти сме, родени во едни катастрофални околности, не носиме ништо, празен лист хартија сме. Ова е таа илузија која што заради таа емотивна и физичка неприсутност на родителите ние градиме ложа слика, поготово од нивен аспект не добиваме поддршка во развој на тоа воспитание и детство да ги развиеме нашите дадени таленти. Секој човек носи дадени таленти кои што треба да ги избрусува, да ги значи јас никогаш немаше вака да зборам ако не направев 100 претходни видеа кои што беа катастрофа. Што значи некои нешта бараат процес. Али одговорноста, поставувањето цели, трпението, истрајноста, дисциплината, да пробам уште еднаш, ќе ве доведе до нешто во што ќе станете вие најдобри во областа која што вие лично сакате да прави среќни. Еден аспект кој што исто знае да се манифестира е тоа да бидеме ние постојано на тацна на другите или да бидеме спасители на тугите животи. Значи јас имам внатрешно чувство, ако имам пријател, ако имам партнер, ако имам родител, значи ако имам, не знам, роднини, ако имам брат, сестра, како јас имам чувство дека не сум доволно добар и постојано мојот живот е насочен кон другите, јас да бидам спасител за нивниот живот, да бидам советувач, да бидам тука, да бидам се за нив, да ги правам нештата, да ги поддржувам, да им помагам и се да бидам на тацна на другите, спасител на другите животи кои што ми се мене важни, затоа што сум од најмали нозе учен или учена дека јас не сум доволно добар ако кажам не. Значи јас морам да живеам, да спасувам, да се давам себе си само за да бидам прифатен или да имам чувство дека добро е некој ме сака, некој е присутен во мојот живот. Значи тој спас на емотивна и физичка неприсутност на примарните наши родители се бара и во другите односи како ние да бидеме спасители за другите да можат да не отфрлат од животот. Значи бараме екзистенцијални, емоционални односи присутни во нашиот живот од страв да не останеме сами. И за крај, еве се надевам дека некои аспекти доволно обработив. За крај ќе дадам насоки како може да се исцели оваа травма. Оваа травма може да се, веќе го споменав претходно, меѓутоа да насочам. Оваа травма може да се исцели пред се со едукација, значи да вложуваме во себе, да одиме напред, да растеме со животот и да поставуваме цели.
било какви цели, опочна да не можеме од тука да отидеме на врвот, значи одиме од една скала кон друга скала, кон трета скала и одиме чекор по чекор нагоре. Значи процесот на одењето напред е чекор по чекор. Значи вие морате од оваа точка каде што сте сега да тргнете кон нешто што вам ве повикува, вам ви носи можеби среќа или можеби би ви носело задоволство, меѓутоа убаво е таа едукација да се инвестира во себе, разговор со себе, пишување дневник, поставување прашања, која сум јас, каде сакам да бидам, што ми смета, што сакам да станам. И најздравото нешто, поготово за сите млади луѓе, е одвојување од родителите и еден период живење сами. Ние сами со себе, како што можеме да се изградиме и да се себе спознаеме, никогаш не можеме да го направиме тоа кога сме зависни од родители, родителски покрив, партнер или пријател или цимер. Значи сами. Знам дека овде малце со екзистенцијата тоа знае да биде товар, тежина, меѓутоа мора да бидете храбри да најдете решение каде што ќе можете вие да бидете на некој начин независни во животот. Значи, да се изборите за таа независност, затоа што тоа ќе ви исчеличи, тоа ќе ве направи посилни луѓе, покомпетентни луѓе и многу позрели луѓе кои што на некој начин ќе ви помогнат и да се самоисцелите и низ тие лоши искуства да стекнете една многу посилна личност која што ќе си застане зад себе и нема толку лесно да прима секакви луѓе околу себе. И затоа како најважниот аспект на самоисцелување на оваа траума е осамостојувањето и вие станувањето родителот кој што никогаш не го добивте во своето детство. Ова е најважниот чекор кој што еден човек може да го направи за себе. Да си станете вие родителот, поддршката, љубовта, присутноста, довербата, лојалноста, присутноста да бидете сами со себе, емотивно поддржани низ афирмативен пристап кон себе, низ емотивна, позитивна подлога со позитивни емоции и вибрации кон животот и иднината, и вие на тој начин исцелувате се она кое што никогаш не го добивте од родителскиот дом. Дали се тоа други луѓе или дали сте вие самите, нашата душа не го познава тоа. Нашата душа познава емоции. Значи, вие морате да ги дадете тие позитивни емоции самите на себе, да се станете на да ви е мерак да се гушнете самите себе и на тој начин вие се исцелувате. Ако некој мисли дека ова е една илузија, еве јас нека бидам сведок на тоа, затоа што јас го давам ова знаење најмногу од лично искуство. Ви посакувам убав ден, убав викенд, убава недела. Споделете го ова видео доколку сметате дека ќе му помогне на некој и верувам дека овие трауми ќе помогнат за само помош на многу луѓе и ете како дел од мојот животен пат и да ви помогне на вас за секој аспект да можете да си помогнете и да го одведете својот живот кон подобра иднина. Ви благодарам на издвоеното време. Се надевам дека ова видео ви служеше и се гледаме во следно видео.